почитувани колеги, го искористувам своето деловничко право, согласно член 77 од Деловникот на Република Македонија, став 1, да предложам измени и дополна на дневниот ред, предложен од претседателот на Собранието. Веќе имавме неколку предлози од моите колеги, кои што предлагаа точка 1 да не биде прва, туку да биде 11-та, 10-та, 9-та. Меѓутоа, тоа, еве, од овој состав на власта не беше прифатено. Јас предлагам, еве, првен да кажам дека предлагам, еве, нека биде не 11-та, не 10-та, не 9-та, точка 1 да биде, на пример, четврта. И еве сега, прашањето е, не веруваат сите колеги, прашањето е зошто баш мора оваа точка да биде прва. И ако треба, колеги, некако за Макпетрол до 8 сабајле, ако треба ќе работиме 48 часа, ама оваа точка мора да помине. За граѓаните ова е точка со која што власта сака да разреши член на Комисијата за прашања на изборите и именувањата на Собранието на Република Македонија. Една функционална комисија која што може да се свика, да работи. Тука со демонстрација на сила, власта сака да го разреши, да разреши член, пратеник. Нешто што никогаш се нема случено во постоењето на Собранието на Република Македонија. Ова е прв пат, преседан еден невиден и замислете, мора да биде прва точка. Оти нешто утре можеби ќе се случи. Можеби утре Уставниот суд ќе почне да работи законски. Така да, да завршам, мојот предлог е точка број 1 да биде, еве, нека биде точка 4. Благодарам.